Сè е подготвено за 38-иот Илинденски пливачки маратон. На 2 август Илинден, 60-тина млади пливачи од Македонија, Бугарија и Полска ќе влезат во водите на Охридското езеро и ќе се обидат за што пократко време да ја испливаат 2,5 километарската патека од плажата Горица до градското пристаниште. Годинава честа на охридското пливање ќе ја бранат само шест охридски пливачи. Во однос на безбедноста ќе има три лекарски екипи. Комплетниот дел на безбедност го презема Црвен крст од Охрид. На маратонот за прв пат ќе учествуваат и тројца млади пливачи од Здружението на граѓани за лица со дисфункција, хендикеп, ретки болести и посебни потреби „Дајте ни крилја“, кои ќе бидат придружувани од нивните тренери. Превземањето на пливачите ќе мора, оваа година ќе биде поставена посебна бола после 100 метри од болата каде што е првото свртување на пливачите од хотел Парк, значи кај што ќе треба да бидат поставени оттука да ги превземаат пливачите, затоа што да овозможиме на пливачите да можат слободно да пливаат, да не дојде до некои несакани, овај, од страна на кајчарите влегување во патеката на пливање на самите пливачи. Пливачите ќе бидат поделени во две категории, од 10 до 15 години и од 16 години и постари. Стартот на маратонот во двете категории е закажан за 10 часот и 30 минути, односно 10 часот и 45 минути. Се очекува првите пливачи околу 11 часот да пристигнат на целта. За регуларноста на патеката ќе се грижат девет судии кои ќе бидат распоредени во три тима и ќе го набљудуваат текот на целата трка. Битно е да се напомене дека планираме и од оваа година, еве, повеќе дечиња, да се воспостанови покрај натпреварувачкиот дел, значи да се даде прилика и нормално се надеваме и понатака да и дечињата со посебни потреби, во случајот од Куманово Здружението „Дајте ни крилја“, значи тоа да премине во традиција. Илинденскиот маратон ќе биде генерална проба и најава за олимпискиот маратон на 10 километри, кој ќе се одржи на 12 август.